Почитуван заменик председател на владата на Косово Евер Ходжај, почитувани заменици на председателот на владата на Република Северна Македонија Османи Идураку, почитувани министри, почитувани пратеници, почитуван директор на Царинската управа на Република Северна Македонија, почитувани градоначалници, советници, ценети граѓани на општините Липково, Куманово и Гнилане, почитувани гости, почитувани представници на медиумите. Денеска присуствуваме на настан кој представува нов, значаен момент за нашите народи и за односите меѓу Северна Македонија и Косово. Го прогласуваме за отворен граничниот премин Белановце-Станчиќ како уште една карика во поврзувањето помеѓу Северна Македонија и Косово. Завршивме проект кој што дава важна политичка димензија за уште еден пробив напред на ионака исклучително добрите односи помеѓу Република Северна Македонија и Косово. Резултат на добрите односи меѓу нашите две земји е и успешна завршница на овој граничен премин. Граничниот премин е доказ за добрата волја, но и за заедничката работа и посветеност во интерес на граѓаните од двете страни на границата на овој регион. Ке се олесни меѓусебната комуникација на граѓаните на општините Липково и Гнилане. Меѓутоа и помеѓу општините кои што се соседни на овие две општини на целиот овој регион. Тоа е добар предуслов за зголемување на трговската размена и на економската соработка во регионот. Граничниот премин и олеснетата комуникација е одличен потенцијал за развој на бизнис врските, за економски напредок на локалните заедници во овој регион, каде што се поврзуваат Северна Македонија и Косово. Заедничкото дејствување во надминување на предизвиците прифатени од двете страни, со цел промовирање на добрососедските односи, негување на стабилноста, безбедноста и просперитетот, како и охрабрување на хармоничниот, урамнотежен и одвржлив развој е суштина и на ИПА програмата на Европска унија за прекогранична соработка. Зад успехот на овој проект стои интензивна соработка на релевантни институции од двете држави, како и огромниот придонес што го дадоа делегацијата на Европската унија во Скопје и канцеларијата на Европската унија во Приштина. Во таа насока упатувам благодарност за учество на двете канцеларии на Европската унија во Скопје и Приштина, како и за финансиската поддршка за реализација на проектот од даноците на граѓаните на Европската унија, што треба да се земе и како факт за целосна поддршка за европските амбиции на двете земји. Почитувани присутни, Република Северна Македонија и Република Косово имаат позитивни и конструктивни билатерални односи и соработка на сите нивоа. Настаните како денешниот и слични проекти што не поврзуваат, помагаат да ги унапредуваат и продловачуваме нашите меѓусебни односи. Силно верувам дека билатералните односи меѓу нашите земји дополнително ќе се зајакнат и ќе се интензивираат во областите од заемен интерес и ќе добијат една нова енергија и динамика. Ја подобруваме инфраструктурната мрежа меѓу двете земји за изградба на една делница од автопатот Блаце-Скопје. Северна Македонија и Косово се дел од повеќе иницијативи на регионална соработка. Регионалната соработка е еден од клучните приоритети на надворешната политика на владата на Република Северна Македонија, а градењето добри односи со сите соседи е наша стратешка цел. Нашиот пристап во овој процес е многу отворен, конструктивен и искрен, и тоа направи да немаме ниту едно отворено прашање со соседите. Како регион ќе успееме само ако работиме и ако соработуваме заедно. Регионалната соработка е една од причините и за наклонетоста на Европската унија и на незините земји членки за поддршка и охрабрување на државите од регионот со европски амбиции. И таа поддршка е клучна за сите нас. Северна Македонија и Косово го имаат потврдено и прифатено заедничкиот интерес за заедничка координација меѓу двете земји во рамките на активностите поврзани со Европската унија
како и за заедничко учество во низините финансиски тела и фондови во оваа фаза на предпристапниот процес. Впрочем, граничниот премин Белановци-Станчиќ е резултат токму на таа заедничка координација. Нашата иднина е во соработката, нашата заедничка цел се добрите односи, благосостојба на граѓаните на двете земји и на крајот членството во Европската Унија. Тоа е добар избор и добра перспектива за двете земји. На крајот сакам да се заблагодарам на сите кои што учествуваа во реализација на целиот овој проект, на поддршката од страна на Европската Унија, на оваа влада, на владата предводена од председателот Зоран Заев, за динамиката која што се даде на реализација на овој проект. И морам да истакнам дека навистина сум среќен што токму во мандатот додека бев министер за внатрешни работи и потпредседател на владата го започнавме со градба овој значаен проект. Денеска како председател на владата учествувам на отварањето на овој граничен премин Белановци-Станчиќ, кој што многу години го зборуваме, а денеска имаме среќа заедно да го отвориме и да го реализираме како проект. И уште посреќен сум што после многу години успеавме токму сега оваа влада да потпише спогодба за отворање на граничниот премин Миратовце-Лојане. И тоа ќе го реализираме затоа што сме посветени за добра соработка, за меѓусебна соработка помеѓу општините, за зближување на граѓаните и за перспектива на целиот овој регион. Им честитам на сите кои што ќе работат на овој граничен премин, полициските службеници и царинските службеници. Меѓутоа најмногу на сите граѓани на општините Куманово, Липково, Гнилане, генерално на граѓаните на Северна Македонија и на Косово, и да имаат навистина добра соработка, развој на овој регион и да видиме корист од целиот овој проект. Благодарам уште еднаш на вниманието и нека е со среќа.